техничка вода, ако сакав да прифатам, ќе прифатев кога заедно оценуваш и го условуваш и сето тоа со објавување на овесники. Така што одговор за техничка вода е не. Кањето за преодна влада во Македонија е можно и остварливо, но без ВМРО ДПМН. Оставка немам намера да дадам. Ниту пак прифаќање на преодна влада. Јас да се повлекувам би било кукавички чин. Утре изутре ќе го испратам моето писмо со оставка на функцијата председател на владата. Оставка на функцијата председател на владата. Нема повлекување. Ова оставка ја покажува силата на нашето убедување. Јас да се повлекувам би било кукавички чин. И јас ова го правам за вас. И може да сметате на мене дека ќе го исполнам ветеното. Нема предавање. Затоа што јас држам до дадениот збор. Не се секирајте, нема избори. Преку глава име на граѓаните од предвремени избори. Борите се желба на ВМРО ДПМН. Тоа што ни се случува, всушност, е диктатура со креирани, сечени и лепени снимки. Ние тоа го правевме свесно, мојата партија и јас лично. С Богом, с Богом, Никола!